Уметноста е поема без зборови, е годинашното мото со кое беше отворена втората меѓународна ликовна колонија на манастирот Свети Георгиј во село Ораовица, Радовиш. На колонијата, освен од Радовиш, ќе учествуваат уметници од Прилеп, Скопје, Пробиштип, Гевгелија и Неготино, но и од Турција, Русија, Бугарија, Црна Гора и Србија. Како што истакна Душко Коцев, претседател на Организациониот одбор, оваа меѓународна ликовна колонија претставува еден нов мост на поврзување на културната традиција на општина Радовиш во светот. Со големо задоволство сакам да нагласам дека оваа меѓународна ликовна колонија веќе стана традиција и претставува еден нов мост на поврзување на културната традиција на општина Радовиш во светот. Среќни сме што оваа колонија им дава силен поттик за ликовно творештво и усовршување не само на нашите членови, туку и на младите генерации кои сега имаат можност да се насочуваат кон оваа благодарна уметност. Според него, Друштвото на ликовни уметници од Радовиш со повеќе од 30 члена ја негува ликовната традиција веќе половина век, односно од 1966 година. Тие активно работат и ги реализираат своите ликовни креации во повеќе техники. Главен покровител на ликовната колонија е општина Радовиш. На манифестацијата присуствуваше и градоначалникот Сашко Николов. Радовиш има длабока традиција во ликовното изразување. Доказ за тоа е постоењето на Друштвото на ликовни уметници на Радовиш, кое постои веќе половина век, односно од 1966 година. Денес посебно се гордееме, бидејќи оваа извонредна културна манифестација веќе станува убава традиција. Со еден збор, навистина сме среќни што восстановивме уште еден голем и значаен културен настан во општина Радовиш, кој што има широк европски, па и светски хоризонт на уметничка соработка и поврзување на големи ликовни уметници од Европа и светот со нашата македонска ликовна култура и традиција. Ликовната колонија беше отворена со изведбата на познатиот македонски етномузиколог Драган Даутовски. Уметниците во Радовиш ќе сликаат 5 дена, колку што ќе трае колонијата.